Хаџаловиќ, ново возило за противпожарната единица, зградата се реконструира, нови пожарникари, значи ова дека противпожарната служба се екипира онака како што треба за да делува за Кавадарци и Росуман. Така. Јас денеска сакам прво да се благодарам на Екстра Бус за првата донација која што стигна во пожарната во Кавадарци, тоа е Џип Туарек, командно возило, возило за брза интервенција, за да може да стигаат на време и во делот на пожарите, и во делот на елементарни погоди или сообраќајки. Сакам исто така да ви информирам денеска дека се заземавме сериозно во делот на противпожарната територијална заштита, да ја направиме на највисоко можно ниво кое што можеме да ја направиме. Така да имавме прва фаза на реконструкција на зградата на противпожарната. Сега имаме тендер на распишување во втора фаза за правење на нови гражи на противпожарната заштита и исто набавка уште на две возила кои ќе бидат од донација. Во меѓувреме имаме оглас и мислам дека е завршен за вработување на 16 нови пожарникари, така да Кавадарци и регионот се надевам дека до крајот на месец август ќе биде за пример како треба да функционира една пожарна, една противпожарна заштита, затоа што е од голем интерес на граѓаните и од еден битен момент да граѓаните бидат сигурни и безбедни, затоа што го заслужуваат тоа и на некој начин ние постоиме како јавни институции за заштита на самите граѓани. Противпожарната заштита не е само за пожар. Пожарникарите кои ќе ги имаме на број од 26 за после 15-20 дена, ќе ни бидат достапни за секакви моменти во делот на нивната стручна справа, која што треба да си помагаме како општество. Така да мислам дека Кавадарци со тек на време треба да добие една од најдобрите противпожарни заштити во Република Македонија. Командире, збор два и вие. Задоволни ли сте од ова возило и што ќе значи во натамошното дејствување? Па, прво една благодарност до градоначалникот и до донаторот Екстра Бус. Ова е добро, ќе го користиме понатаму за техничка интервенција. Исто се надевам дека ќе продолжи со соработката, оти има потреба од модернизирање на возен парк, како што кажа градоначалникот, и до екипирање и до обновување на објектот. Се зголемува или се намалува бројот на пожари во Кавадарци? За 2017 година имаме 230 пожари, од кои 150 се во градот и на затворен простор, 70 се шумски пожари на отворен простор и 10 се технички интервенции. За жал, тие се тешки сообраќајни несреќи. А за 2018 имаме 70 пожари, од кои шест се во градот, пет се надвор од градот и пет се технички интервенции.